ВМРО-ДПМНЕ Штип денес одржа пресконференција на која го прашува министерот Благој Бочварски дали има случај на легализација на објект пекара со површина од 478 метри квадратни од страна на АД Баргала Штип, во која се искористени невалидни документи. Според ВМРО-ДПМНЕ, Бочварски и институциите треба да одговорат на следните прашања. Господине министер, како е можно како градоначалник да го толкувате законот на еден начин, а како министер да го толкувате истиот закон на друг начин? Дали воопшто некој во Македонија управува со судирот на интереси и со трговијата на влијание? Ја прашуваме Државната комисија за спречување на корупција. Дали имаме случај на судир на интереси и трговија со влијание, кој во никој случај не го става јавниот интерес да биде на прво место? И ја повикуваме Државната комисија за спречување на корупција со другите надлежни институции да оформат предмет под одобрен глас. Од страна на министерот Бочварски во однос на оваа пресконференција стигна следниот одговор. Законите се еднакви и важат за сите. Токму поради тоа се покренати судски и правни постапки во кои веќе е утврдена вина кај правното лице Баргала. Министерството за транспорт и врски, согласно своите надлежности, ги превзема сите активности за да го заштити јавниот интерес како во овој, така и во останатите постапки. Стои во одговорот на министерот Бочварски.